Dobro, kriptoentuzijasti, ova je naš posljedan token od ASO 20022, a to je XDC, a zajedno so toga će napravimo i update na našo portfolio, s ogled na faktu deka nije pribavili nekoj od ovih tokeni i go nadgradili na našo portfolio. E sega, ne zaboravajte deka pred da proložimo ponatavno, znači ke napravimo jedna cijelostna analiza na XDC, so toga što ke napravimo normalan projekt kako i sekogaš do sega, za toga kako se prави анализа на еден коин, значи ќе го анализираме за Zinfin. И во вториот дел од видеото, може малку да биде подолго видео, ќе направиме финална анализа на тоа како апдетиравме нашето портфолио со свеж капитал, со цел да ги додадеме и овие коини и токени. Зошто го велам ова? Значи, ќе напоменам уште еднаш дека на крајот од денот ќе објасниме зошто го правиме сето ова во детали, иако вчера во подкастот го направив истото, но би сакал уште еднаш да, нели, дадам свое мислење зошто го правам ова и зошто верувам дека ова е правилен потек за нашето портфолио. Така да, во овој момент значителен дел од истото е во ISO 20022, но, нели, детално ќе објасниме во текот на видеото, останете со нас. Прво ќе го објасниме последниот од 7-те ISO 20022 compliant токени и потоа ќе продолжиме на вториот дел од видеото, каде што ќе разговараме за разликата во моменталното портфолио кое што го имаме. Уште еднаш напоменувам, тоа не значи дека ги ставиме последните 10% од стейблкоините, туку додадовме свеж капитал, со оглед на фактот дека сме во состојба тоа да го направиме. Ваквот свеж капитал беше внесен исклучиво во овие 7 токени и дел мал во Send, затоа што гледаме дека има големи промени во Метаверс и би сакале да бидеме исто така и дел од тој напредок, така да ќе образложиме се во вториот дел. За почеток, како што и секогаш знаете, значи правиме стандардна анализа на токен, коин, со тоа што во оваа ситуација од десна страна може да видите кои се прашањата кои што ќе ги одговараме. Сите оние кои што ова не е прво видео во кое што учествувале, нели, кога сме правеле анализа, знаат точно за што станува збор. Како и да е, значи останете со нас и ќе видите во детали кој уствари е XDC, Zinfin и зошто истиот е битен за ISO 20022. Е сега, значи првенствено ќе напоменеме од каде истиот доаѓа и која е поентата на неговото постоење. Значи Zinfin самиот по себе има своја веб страна zinfin.org, каде што гледаме и на самата страна, значи една од првите информации е дека е ISO 20022 compliant, односно дека е во склоп на нова регулатива. Значи, гледате и сами дека овие проекти на вистина разбираат колку е битен тој фактор и го ставаат секогаш на прво место со цел да биде на некој начин рекламиран дека, нели, се комплетно во склоп со ваквата нова регулатива. Тоа што гледате и овде дека на некој начин тоа е објаснето, дека, нели, сето ова е практично поврзано со сите оние големи payment провайдери и во случајов Swift, кој што е месечинг систем за оние кои што моментално спроведуваат платење. Е сега, Zinfin самиот по себе, значи да одговориме на првото прашање. Значи, како што кажам, ми секогаш ќе се обидеме да одиме поред, но тоа е некако невозможно кога станува збор за анализа на токени, затоа што секој од нив е доста уникатен, така да ќе ги одговараме во однос тоа како доаѓа самата материја. Е сега, зошто истиот битен? Значи, основата на Zinfin, јас, значи, ако сте приметиле во последните неколку видеа кога станува збор за овие токени, се обидувам да ја сватам оваа скица која што е оставена моментално како една од главните на некој начин објаснување за тоа која е поентата на овие 7 токени, каде што Zinfin самиот по себе, според тоа што успеам тоа сега да го сватам, е proof of stake, значи неговиот консензус е proof of stake, истиот има свои нодови. Со тоа што, која е неговата цел? Значи, нели, треба прво да одговориме на прашањето, еве, чисто за оние кои што прв пат го следат нашата концепција, значи апликација и практична примена на коинот, зашто истиот се користи, дали има и други проекти кои му се конкуренција и дали има апликација од реалниот свет кој што може да го замена. Значи, иако овие 7 коини се од ISO 20022 и се комплаен, тие еден со друг не се судираат во сферите во кои што треба да работат. Односно, XDC самиот по себе е, како што рековме, Proof of Stake блокчейн технологија, која што ќе им даде начин на компаниите веднаш да влезат во блокчейн светот. Зошто го велам тоа? Значи има многу едноставен софтвер преку кој што компании ќе можат директно да користат солуции на Ledger.
Така да, идејата на Zinfen е уствари на огромен број на компании кои што понатаму ке сакаат да се прилагодат на оваа ново настаната ситуација во која што Ledger е следниот чекор во технологијата, ќе им нуди директно готови решенија за тоа како да користат Ledger. Се разбираме, значи за било каква пригода која што им е потребна, истите ќе можат директно оваа технологија да ја имплементираат од XDC Ledger. Е сега, разликата помеѓу Algorand и XDC е во тоа што Algorand ви нуди софтвер на кој што вие може да изградите фактички собствен проект, собствен токен. Додека за разлика од тоа, XDC ви нуди директно решение за DApp. Односно, не морате да правите свој блокчейн, туку можете да направите своја апликација која што ќе работи директно на XDC мрежа да ја користи XDC токенот. Така да тоа е една од главните идеи кои што ја имаат, односно се обидуваат да се приближат до секојдневните enterprise, разбираме, компании и да им го понудат тоа како солуција. Е сега, во однос на тоа, значи овека е малку подетално објаснето на самата страна, можете да најдете, е ова е на основната страна zinfin.org. Доколку продолжите, може да видите дека генерално од првата и втората генерација, значи ова е трета генерација coin, тоа е нели последната генерација на нови, да речем, блокчейни, каде што можеме да видиме дека е многу по функционален за разлика од претходните, значи имаме повеќе од 2000 трансакции во секунда, значи имаме крајно ефективни и ниски цени на трансакција од 0,401, значи финалност на трансакцијата се само 2 секунди. Да, има свој смарт контракт, значи вие повторно може дури да направите свој блокчейн, односно дали не само апликација, туку буквално целосен блокчейн изграден на XDC. И гледаме дека имаме многу ниска конзумција на струја за разлика од стандардните кои што можеме да ги видиме овде, кај иако ова сега е сменето моментално, затоа што ова е додека Ethereum беше Proof of Work. Како и да е, можеме да видиме дека крајно ефективен кога станува збор за производство на струја. И сега разликата во тоа е што и Етериум и Биткоин, колку и да се големи, колку и да се на некој начин први на пазарот, не се ISO 20022 compliant. Тоа е една од главните работи кои што мораме да ја разбереме и затоа јас со вториот дел од видеото кој што го подготвувам за денес, ја имам оваа слика која што треба тоа да ни го долови само момент да најдеме каде е сликата. Е. Значи, разликата помеѓу тоа, овој капитал кој што го гледате овде, ќе биде исклучиво даден на оние кои што ќе бидат compliant, односно кои што ги поминат овие регулативи кои што се наметнати од FATF, знаете и сами, тоа е комисијата за спречување на перење на пари, заедно со оние регулативи кои што се вметнати во ISO 20022, така да овој главен капитал кој што доаѓа од корпорации, институции, држави и слично, доаѓа исклучиво доколку сте compliant со ISO 20022, затоа и е толку битно што Zinfin самиот по себе е исклучиво compliant. Се што се прави на нивниот блокчейн моментално е со цел да се приближи што може поблиску до регулативата, со цел да биде, нели, на некој начин нивниот софтвер самиот по себе, нели сега софтвер, зборуваме како блокчейн технологија, да биде што повеќе прифатен од страна на овие големи играчи. Они се свесни дека, сакале или не, големиот капитал бара регулираност. А можеме да видиме дека тоа Zinfin го прави, сега ќе го објасниме нели детално сето тоа. Прво ќе објасниме за неговата технологија. Односно, не е само Proof of Stake, туку е DPoS, односно Delegated Proof of Stake, каде што значи самиот има 108 мастер нодови, а има вкупен број од, сега ќе покажеме точно, само нека се репрешираат страните. Значи Delegated Proof of Stake, веќе многу пати сме го објасниле, е уствари во кој што само одреден број на нодови има право на глас кога се одобруваат транзакциите, со тоа што овие нодови се постојано реизбрани и најчесто тоа се нодовите кои што има најголемо количество на токени. Е, сега, ние ќе објасниме се во детали во однос на тоа. Значи, на самиот Zinfin, на нивната страна, може да најдете Network Stats, каде што објаснувам, значи, се во детали во живо, тоа е доста интересна работа, како и може да ги најдете сите трансакции моментално кои што се нели активни, извинете, сите нодови кои што се моментално активни, со тоа што значи, имаме вкупен број од 256 нодови и 106 моментално мастер нодови. Мастер нодови, односно, оние кои што моментално се тие кои што ги проверуваат трансакциите. Со тоа што, не заборавајте дека треба да имате барем 10 милиони XDC за да може да направите нод. Затоа е толку тешко да имате ваков нод, затоа што тоа е многу голема, да речем, количина на пари кои што треба да ги заклучите во еден нод.
И нормално за ваквото работење, значи, добиваат практично награди во XDC за држење на сигурноста на самиот блокчейн. Така да, значи, е и сите они кои што имаат XDC може истиот да го стейкаат, со тоа што потребен ви е еден од волетите кои што се моментално, нели, кои што поддржуваат XDC, многу едностано може да најдете, ако не слажам дури и овде како имавме на крајот, само да покажеме, не, само ќе видам, каде бе, еден од овие ги имаше дефинитивно и волетите кои што ги, да, овде кабе, ако не слажам, само момент, Featured in, Partnership Oscillations, само момент, да, Supporting Wallets, е, може да видите и сами, Guarda е еден од волетите кој што е развиен и моментално активен на самиот XDC, Free Wallet, верувам дека на повеќето ви е познат, со оглед на фактот дека самиот по себе Free Wallet е еден од најраспространените и најстарите. Гледате, имаме и Hard Wallet, како Elipal, Trezor, затоа јас на Elipal го чувам мојот, Ledger исто така го поддржува. Значи, гледате, има доста моментално wallet кои што работат со поддршка на овој блокчейн. Е, сега уште раз да напоменеме, значи секој од вас може и да ги стейка овие токени. Искрено, мислам дека Elipal нема стейкинг, но ако го направите тоа на еден од нивните wallet-и, како што е Guarda, верувам дека ќе може да направите стейкинг. Многу едноставно да најдете, само запишете на YouTube How to stake my XDC и ќе ви даде туториал. Сигурно, јас немам толку голема количина и се уште не сум нашол да видам каде треба тоа да го направам, но нели, ќе поразговараме за тоа малку подоцна. Како и да е, XDC самиот по себе, со цел да го заштити и понатаму собствениот блокчейн, има интегрирано и слешинг, односно имаме слешинг доколку се случи некој од овие нодови да проба нешто, да речем, малигно за самата мрежа, односно да се обиде да на некој начин узурпира некој од овие трансакции кои што треба да ги провери, ќе добие слеш на целата, значи нема делумен, туку цело се слеш на 10 милиони XDC кои што ги чува моментално како, нели, стейк, значи тоа е поентата, вие треба да имате заклучено стейк во самата мрежа за да ви биде дадена шанса да бидете еден од овие валидатори кои што моментално ги потврдуваат трансакциите. Значи, како што кажеме, може да ја погледнете сите статс овдека во живо на нивната страна и нодовите. Е, сега да видиме до каде сме со самото висување, че објасниме каков тип на блокчейн е моментално. Значи, знаете дека Delegated Proof of Stake е на некој начин многу поцентрализиран и уште еднаш ќе напоменеме, значи, многу пати го кажавме ова, скоро сите од овие проекти се многу централизирани, иако понатаму има планови за децентрализација, значи станува збор за централизирани начинени проекти. Гледате и сами, јас морам да бидам исклучиво, значи, искрен со ова, затоа што на некој начин ова е ризик, но со оглед на фактот дека станува збор за големи капитални организации кои што се спремаат да инвестираат во овие проекти, тој ризик на некој начин е многу помал. Затоа и се обидувам да ви го доловам тоа како стои реално и да видите како реално, значи, овие проекти не се најдобрите, не се најдецентрализираните, не се најнапредните, но се најрегулираните. Тоа е работата која што мора да ја прифатиме. Значи, во оваа ситуација вие имате профит, може би не и напредок во блокчейн сферата, но имате профит. Но не можеме да дојдеме до напредок на блокчейн сферата ако овој капитал не се слее во криптосферата, а ова се, пак ќе кажам, ова е моје мислење, ова не е финансиски совет, првите криптопроекти кои што ќе бидат легализирани и ќе бидат на некој начин пуштени во оптек помеѓу големите играчи на капиталните игри. Така да, затоа уште еднаш ќе напоменам, ова го правиме за профит, ова не го направиме за напредок во криптосферата, значи тоа ми биде јасно. А од друга страна, уште еднаш ќе напоменам на сите оние кои што ги гледаат нашите видеа и велат е како ова, нели, на задување на криптосферата, значи уште еднаш ќе кажам, ние сме небитни во оваа игра, ние не сме ни рипчиња, ние сме буквално планктони во ова море, у кое што моментално пливаат огромни китови, така да дали ќе направиме профит или не, ова ќе се случи. Останува на нас да одлучиме дали сакаме да направиме профит или не. Нема да промениме ништо со тоа што ќе водиме инат на ово што моментално се случува и за тоа уште еднаш ќе напомена сите оние кои што има негативни мисли во однос со тоа што го зборувам, сакале или не, економијата не познава емоции, економијата е проста математика која што се случува, дали вие сакате или не, не ме прашува. Така да имајте го тоа предвид кога одлучувате што ќе правите со вашето портфолио. Емоции, тргување и инвестирање не смеат да бидат поврзани. Е, сега,
можеме да видиме дека на нивниот екосистем веќе има доста, како што можеме да видиме, различни апликации. GoDomains, знаете и сами, мислам дека ви е познат, е уствари каде што може да купите фактички сами домени. Дори имаат и Zinfin Name Service, исто како што е истиот за Ethereum, ако се сеќавате. Guarda Wallet, кој што ви го покажавме, кој што моментално може да чува XDC. Е, сега, интересна работа, кој што сакам да ви ја напоменам, е дека на оваа мапа не е само XDC, туку имаме и неколку други, како што се Impel и TradeFinex, кои што се дел од оваа инфраструктура, која што гледаме дека е на некој начин преферирана и одобрена од самиот, значи, Impel, како и втората компанија која што спомнавме, TradeFinex. Значи, гледате, сето ова е толку поврзано, што не само овие протоколи и проекти, туку и самите проекти кои што се поврзани со нив, односно апликации кои што се изградени во нивниот екосистем, се дел од сето тоа. Е, сега, Impel е уствари на некој начин интересна апликација која што моментално е развиена на XDC, која што ви дава паралелен систем како Swift, значи на некој начин замена за Swift, за сите компании кои што на некој начин им е потребен овој меседжинг систем. Значи, знаеме дека традиционалните компании кои што се поврзани со нели овој финансиски систем едноставно не може да функционира без таков значи на некој начин е неприкосновен, а во исто време е и веродостоен. Значи, вас ви треба ваков систем преку кој што можете да комуницирате со други компании во однос на трансфер на финансии. Со тоа што Impel како апликација, значи ова го дава како готов производ на сите компании кои што им е потребен и може директно да го користат преку XDC екосистемот, и не само тоа, туку и Impel моментално дава и опција да го користите XDC како средство за платење и за леверидж. Така да, тоа е доста интересна работа, нешто што е на некој начин сега за сега ви дава привремено решение, со дека не е целосно имплементиран ISO 20022, а понатаму верувам дека ова ќе се развие заедно со него. Како и да е, само сакав да ви напоменам дека самиот XDC е доста имплементиран во целото оваа работа. Ќе погледнете кога ќе дојдеме до овој дел, каде што на вистина може да видите дека е детално, целосно имплементиран до ITFA, но нели, ќе стигнеме до тоа. Исто така мораме да напоменеме дека на самиот екосистем, XDC, значи на Zinfin екосистемот, токените се XRC20 токени, како што се нели секој од овие на некој начин блокчейн има таков тип на токен, и истиот е исто така компатабилен со EVM, односно проектите од Ethereum многу лесно може да се префрлат на XDC екосистемот. Значи, тоа е една од погодностите, за тоа што кога ќе стане, да речем, ISO 20022 официјално комплајент, верувам дека тоа ќе биде доста битна работа, затоа што вие ќе може едноставно да го префрлите вашиот проект од екосистем кој што е надвор од ISO 20022 во екосистем кој што е во ISO 20022 и да бидете изложени на овој капитал за кој што разговараме постојано. Е, сега, останува да видиме како тоа ќе се развива, но е интересна работа која што мораме да спомнеме. Значи, нивните апликации имаат улога во целата ова ISO 20022 приказна. Е, сега, во однос на, малко ќе поразговараме сега за вести за проектот и за партнерство. Меѓу кои, исто сакав и овде да покажам, значи, на самиот CoinGecko имаме така речено шема на екосистемот кој што моментално постои во XDC. И пак ќе напоменам уште една, значи XDC не е млад проект, истиот е уште од 2017 година и е, значи, веќе 5 години на пазарот и постепено се искачил до тој степен да биде, ја гледате, значи EVM compatible, значи се искачил до тој степен да биде на некој начин прифатен од овие големи корпорации, што е многу битна работа. Е, сега, во однос на вести, пред да дојдеме до партнерство, кои што се многу битни, значи, знаеме дека не постои совршен софтвер, не постои совршен блокчейн. Така и самиот Delegated POS, значи овие Delegated нодови, кои што моментално се ограничен број, значи можат едноставно да се договорат во одреден момент. И извинете, техничарот ми е до мене, малко е во успара состојба, заспа покрај камерата. Значи, самите делегирани фактички нодови, тие што се, нели, привилегираните да можат да одлучуваат за трансакциите, значи, доколку се договорат помеѓу себе, сепак можат да ја бутнат мрежата и да ја корумпираат, и знаеме дека во
delegated POS, potrebna je samo jedna tretina od kupljenog broja nodovi za da može da se napadne mreža da se odvjetno. Su to što? Momentalno, ne samo što je razvijen, ovo je malo postara vest od maj 2022. godina, znači ne samo što je razvijen, toko je implementiran. За прв пат ваков тип на многу, да речем, напреден софтвер, кој што е дел од XDC и кој што како таков го надградува DPoS, значи блокчейнот на DPoS 2.0. Каде што ваквиот софтвер има на некој начин сила, односно можност, знаете сами дека постојат слешинг. Е сега, слешинг во оваа ситуација се случува кога, ако најде самиот XDPOS 2.0, дека некој е малигнат, дека прави некаков тип на недозволена активност на самиот блокчейн, значи веднаш го казнува и на тој начин уште повеќе, значи овој софтвер фактички буквално истражува постојано на самиот блокчейн и ги проверува, ја проверува работата на самите нодови. Значи имате како двостепено на некој начин скалило во кој што, значи ако имаме, да речеме, пак ќе кажам, малигни, лоши нодови кои што се обидуваат да направат нешто лошо на самиот систем, значи останатите тоа ќе го спречат со оглед на фактот дека ви е потребна бројка за да може да го нападнете. Овдека дури да соберете една третина од самите нодови, значи имате второстепен систем кој што кога ќе утврди дека имаме колаборација или дека имаме играчи кои што се на некој начин го нападјаат самиот систем на XDC мрежата, значи веднаш им прави слеш и на тој начин ги елиминира да не можат да на некој начин го организираат ова понатаму. Така да ова е доста добро, ако мене ме прашувате, и нели, го организира, значи го осигурува овој XDC network уште повеќе. Тоа е една интересна нова новитет кој што го имаат направено, че ова е во лаички зборови, нели, за да објасниме како прилика изгледа, и ако да седнеме да го обезбежуваме, прво, јас не сум доволно ниту информиран, ниту образован во тој сегмент за да можам да го објаснам. Второ, битно е да знаеме што истото прави и дека тоа го прави успешно. Значи, на крајот од денот, пак јас сум економист, мене ми е битно ваквите апгрейди да бидат успешни и да знам кое е основата на тоа што се обидува да го постигнат. Вториот дел кој што сакам да го напоменам е буквално да видите кои се партнерите на Zinfin. Значи, Zinfin како таков е моментално, можеме да видиме, ова е така речено повторно една нова вест, во која што се најавува дека, значи, Zinfin е дел од оваа мрежа на ITFA. По дефиниција ITFA, значи, го говорите на Google, може да видите дека е, уствари, Светска трговска асоциација, која што ги представува правата и интересите на банките, финансиските институции и сервис провайдерите, односно во оваа ситуација, тоа се практично организации кои што се занимаваат со ризико тргување и организирање на капитал и дистрибуција на капитал. Така да може да погледнете дека ова е сериозна организација и за да видите колку е сериозна, јас само ќе ви покажам, значи на нивниот membership директори, значи ова е оние кои што се членови во самата организација, погледнете прво само колку банки има, од каде се овие банки. Значи гледајте. Азиски, кинески, може да погледнете на ова е бразилска банка, Америчка банка, значи можам да вртам надоле, гледајте само колку банки моментално од целиот свет се дел на оваа асоциација. Ова се само банките. Имате консултантски компании, компании за осигурување, брокери за осигурување, правни компании, финансиски институции кои што не се банки. Значи, дали гледате колку само голема е на некој начин ова организација? Значи, може да погледнеме дека имаме еден куп различни типови на компании и кои што се занимаваат со финансискиот дел. И финтек, нормално. Значи, идејата е дека како дел од оваа организација, вие фактички се на некој начин зачленувате во големиот капитал. Значи, тоа е она што мора да го разбереме. Значи, гледате дека, пак ќе кажем, никој не може веднаш да испадне и да ви каже, значи, се е организирано, ово е проектот, инвестирајте. Мора да направите собствено истражување. Така да овие мали парченца, кои што ги ногеме сегде, значи, се обидуваме да ги составиме за да видиме големата слика и да видиме кои се тие потенцијални проекти кои што може да ни дадат не само профит, туку и сигурност. Значи, зошто велам така? Едно е кога добивате вие профит од Шиба, затоа што сте инвестирале кога
уште сте гледале дека на пример ќе стане голема на некој начин со оглед на фактот дека многу од луѓето немаат појма што представува шиткоин, а вие имате малку повеќе знаење, па сте направиле профит. А друго е кога вие инвестирате во проекти кои што ќе бидат иднината на финансискиот систем во светот. Така да, гледате ли колку голема разлика има во светот тоа. И кога ги составуваме сите овие парченца, гледаме дека овие играчи кои што моментално ние ги имаме во крипто секторот, а се малку на број, на вистина се дел од целата оваа голема капитална институционална игра и имаат шанса да бидат уште поголеми. Ќе разговараме малку повеќе за тоа во вториот дел, сега да завршиме околу анализата на самиот Zinfin. Значи тоа е во однос на нивните партнери, ја мислам дека повеќе од овие партнери не ви требаат. Вести за проектот, тоа беше оној втор XDPOS кој што е развиен, други искрено не најдов, со оглед на фактот дека нивната главна вест е дека се ISO 20022 compliant, ви кажувам веднаш. Поврзано со кривични судски случаи, јас верувам дека овие проекти се отпорни на судови. Значи, нели, не може да кажете со сигурност, но верувам дека со ваквите партнери се доста отпорни на судови. Е сега, да видиме каде моментално заправме, значи овој дел го образложивме и овој, со тоа што не спомнавме дека апликации во реалниот свет не постојат, зошто го велиме тоа. Значи идејата на Zinfin е уствари да го доближи блокчейн како технологија до компаниите. А за да го направи тоа, го прави директно со компаниите и како провайдер фактички на блокчейн за нив како готов производ. Така да не постои реална компанија која што тоа го прави, тоа е Zinfin на некој начин. И како што може да видите, повторно ги напоменувам, не се коси со останатите проекти кои што се дел од ISO 20022. Во однос на roadmap, моментално активен roadmap нема да обработуваме, зашто ги бе прелого видеото, тоа многу пати сме разговарале. Во однос на зрелост на пазарот ќе направиме и техничка анализа, односно само на кратко ќе погледнеме каде се наоѓа истиот, како што кажавме, истиот е уште од 2017, гледате официјално, од 2017 година почнале да го следат на да речем берзите, со тоа што предходниот на некој начин врв пред започнување на bull marketот е 0,009 пени фактички, 10 пени да речеме, не, уствари 1 пени ќе биде, да. Со тоа што моментално истиот во предходниот bull market достигнал максимална вредност од 19,5 центи и сега моментално можеме да видиме дека нели прави соодветна корекција, со тоа што главно можеме да видиме дека сме далеку од претходните нивоа на поддршка, значи стварно сме далеку, но нели, не верувам дека ќе се симнеме до тој степен, да бидеме реални, со оглед на фактот дека пазарот веќе постепено се спрема за движење во обратна насока, и ако пак ќе кажам, значи никогаш не вели никогаш, затоа кога ме праша во коментар, значи ќе одговорам уште еднаш. Ова не се тие 10% кои што ни преостануваат од нашите стейблкоини, ова е свеж капитал кој што одлучивме да го внесеме како тим, да речеме, и тие 10% и понатаму остануваат во случај да дојдеме до некоја ситуација која што не може да ја предвидиме, а тоа може многу лесно да се случи, рековме, пандемија, враќање, нова војна, што и да е. Така да поради оваа причина и понатаму остануваме да ги чуваме тие 10% за некоја радикална промена која што не можеме да планираме на пазарот. Ова големо поле кое што го гледате потекнува од месечно ниво и верувам дека истото ќе биде голем да реко начин отпор на цената, но се уште сме далеку од таму. Она што моментално главно треба да го забележиме е ова поле, а тоа е во целиот овој bull market. Гледаме дека ова е фактички првата најголема под на некој начин отпор на цената која што се случува од негде 3,7 центи до долна граница негде околу 3 центи. Е сега, зошто е тоа битно? Значи, ако погледнеме на самата техничка анализа овде, гледаме дека буквално после падот на цената, само момент, во овој bear market, можеме да видиме дека првата корекција завршила точно до горната граница на ова поле, за истата да се придвижи надолу, гледаме дека моментално се наоѓаме на долната граница на ова поле и истата представува солиден отпор за придвижување на цената на XDC нагоре, со тоа што моментално од најдлабокиот дел кој што го достигнавме со самото паѓање на целиот маркет, моментално сме на корекција негде близко до 38,2%, со тоа што ако погледнеме детално и ако зумираме малку повеќе на недално ниво, гледаме дека во целото ова движење нагоре, во последниот
биткоин, фактички памп, само една свеќа моментално ни дава обратно движење, односно отпор. Гледаме дека тоа се случува кога сме дојшле до овој надолен тренд. По кршење на истиот, моментално се враќаме точно до истата оваа свеќа, која што моментално представува отпорна поддршка, заедно со 38,2 Фибоначи секвенцата од оваа последна корекција нагоре. Со тоа што моментално сме под bull market support bandот, нешто што не ми се допаѓа, но тоа е реалната слика, мораме да видиме како ќе се движи самиот пазар понатаму, за да можеме да одлучиме, нели, иако ние веќе имаме XDC, но го имаме во најмала количина од останатите токени и коини, затоа што и на некој начин и неговата идеја не ни се допаѓа толку, што ни се допаѓа идејата на останатите токени од ISO 20022. Со тоа што пак ќе кажам дека сме доста далеку од званичен bull market, гледаме дека моментално имаме повторно пад на целата економија заедно со криптопазарот и затоа не се брзаме премногу и затоа рековме дека ова е нов капитал, не е официалните 10% кои што ни остануваат во случај на потенцијален пад поради непредвидени ситуации, но како што можеме да видиме, Zinfi не е нов проект, истиот е на некој начин доста искусен проект на пазарот. И уште еднаш ќе напоменам, значи ова е добра ситуација во којшто гледаме дека истиот моментално, значи не успеа дури да стигне до претходниот на некој начин хај од 2018 година. Значи гледате, ова е само на врвот, буквално го допрел претходниот врв, оној blow-off top кој што го има од 2018 година. Така да тоа е добар показател дека овој проект има потенцијал, односно гледаме дека досега нели има еден врв, ова е втор во следниот bull market. Верувам дека со имплементирање во ISO 20022, следниот ќе биде трет во 2024-2025 година. То тоа што, уште една битна работа околу XDC е тоа што има мал маркет кап. Односно истиот има неверојатни 365 милиони, што е премногу мал маркет кап во однос на нели, коините кои што ние ги финансираме, но како таков повторно нас не се допаѓа за тоа што е дел од ISO 20022, што дополнително гарантира за неговиот потенцијален напредок во оваа сфера. Е сега, во однос на значи, неговата залиха, значи моментална истата е со total market supply од 37,8 билиони, милиарди, како сакате. Со тоа што половина од ова, околу 14, се веќе во оптек, пуштени се во циркулација, а истите понатаму се пуштаат за тоа што овие половина се фактички залиха која што се дава на мастернодовите за зачувување на мрежата, односно тоа се оние награди кои што ги добиваат во XDC постојано за својот стейкинг. Како што реков, може да ги стейкате и вие вашите XDC токени, доколку ги делегирате на некој од овие нодови. Е сега, ова не ми се допаѓа, зашто го велам тоа, затоа што имате уште 50% кои што ќе бидат постепено внесени на пазарот, но добро е тоа што од оно што успеав до сега да го откријам, дека овие ќе бидат внесувани само како награди за стейкинг, односно за одржување на мрежа, што е добра работа, значи нема да бидат дампнати на пазарот. Повторно, нели, ова се проекти за кои што нема многу информации, на некој начин се држат во тајност, тие што треба да знаат, знаат, со оглед на фактот, пак ќе кажам, се доста централизирани и се ориентирани кон големите играчи. Е сега, затоа и не успеам да најдам каква е алокацијата на овие токени, но тоа што успеам да го најдам е моменталната ситуација со топ 100 волети, иста ситуација, како што можеме да заклучиме кај сите овие проекти, е тоа што истите се, уште еднаш, тешко централизирани. Значи 36% од XDC токените се на еден wallet. Верувам дека е овој тој wallet од кој што се делат наградите, со оглед на фактот дека нема име, гледате овој дека има XDC validator, но останатите немаат. Така да имаме уште еден од 12, еден од 9,3, еден од 6,3, но верувам дека ова се или валидатори или wallet од кој што се делат наградите. Но повторно, фактот дека моментално овдека може да видите и сами, станува збор за повеќе од 60% од овие токени фокусирани во 4 wallet, тоа е крајно непријатно и затоа и имаме најмала распределба на нашето портфолио во овој coin токен, coin, со оглед на фактот дека има свој блокчейн, и нели, затоа и уствари на некој начин сме најмалку расположени истиот да го имаме во нашето портфолио. Но како и да е, пак ќе кажам, значи
не заборавајте, значи ова е распределба на токени кои што многу им се допаде на капиталните организации, затоа што станува збор за неколку гражди со кои што истите се работуваат и нив тоа воопште не им смета. Додека за оние кои што како нас не би сакале да добиеме дамп на одредена сума на овие токени, е на некој начин крајно неповолно и затоа ќе кажам, ако не беше ваквата ситуација со проект 2022, ова е проект во кој што јас никогаш не би финансирал со оглед на фактот дека има многу ограничени информации и дека истиот е многу централизиран. Но повторно ќе напоменам дека, нели, како таков, многу поголеми информации, многу поголеми причини се основа поради кој што ние моментално финансираме во овој проект. Ова е се што имаме да кажеме за Zinfin. Пак на некој начин не велам дека е лош проект, но неговата главна, значи со оглед на фактот дека е многу послаб од оние проекти кои што ние вообичаено би финансирале поради технолошки причини, него менува фактот дека единствената предност која што ја има пред проекти, како што на пример нас се допаѓа, е тоа дека истиот е поврзан со одредени институции. Е сега, битниот момент за кој што денес ќе поразговараме во второ дел од видеото, значи ја знам дека е малку подолго, но мораме да на некој начин го завршиме ова и да направиме еден wrap-up, значи едноставно да објасниме се во на ISO 20022, затоа што истиот буквално за само 3 дена почнува да функционира. Е сега, не заборавајте дека моментално ова што го кажуваме е само скратена верзија, многу, многу кратко, да објасниме што истиот представува, затоа што верувам дека многу од луѓето не ги гледале видеото кои што сме ги направиле. Затоа ќе напоменам, значи, ова е, на некој начин, е, вака изгледа, самиот ISO 20022 видео кој што го направивме пред само, не знам, 2 или 3 недели, може да го погледнете, каде што детално објаснуваме се. Сега само на кратко ќе објасниме што моментално е најбитно во овој момент. Значи, уште еднаш ќе напоменам, како што може да видите и сами, основата на ISO 20022 е да го замени Swift, односно да го замени овој застарен систем на меседжинг, на пораки помеѓу финансиските институции со цел да дојде еден нов кој што треба да ги имплементира и новите технологии, како што се криптотехнологиите, така и CBDC проектите на владите во целиот свет. Со тоа што почетокот на овој проект требаше да биде во ноември 2022 година, но тоа не се случи. Е, сега ќе поминеме преку оваа статија на брзина, само да видите отприлика како се до тоа изгледа. Значи, доколку продолжиме во самата статија, како што можеме да видиме, значи идејата е овој стандард да биде фактички следниот стандард кој што нели ќе може да биде и надграден доколку тоа нели е потребно и кој што ќе биде заложен за целата финансиска структура во светот. Затоа е толку битен. Затоа ние имаме толку големи на некој начин очекувања од имплементацијата на овој систем и она што истиот го нуди за криптосекторот. Значи, за да сватите кој е магнитутот, може да погледнете дека моментално најголемите економии во светот, значи, се борат што може побргу да бидат имплементирани во овој нов систем, со тоа што значи, крајната имплементација до овој систем е до ноември 2025 година, кога Swift престанува да постои, односно сите овие нови економии, значи, финансиски системи, институции, банки и слично, мора да бидат во тек и во склоп на новиот систем, иначе нема да може да комуницираат со останатите финансиски институции. Тоа што можеме да видиме дека сите овие економии, значи гледаме Европската унија, Обединетото кралство, Хонг Конг, Америка, Канада, ова е Австралија, претпоставувам и останатите таму земји, Русија, значи сите моментално се или во, значи гледајте, поголемиот дел од нив веќе се интегрирани. Значи ова може да погледнеме овде на оваа мапа подолу, значи ова нас не ни е толку битно затоа што на крајот од денот ние нема да се занимаваме со финансискиот дел од ова, туку ќе се занимаваме со крипто делот од ова, овој стандард и затоа ни е толку битен. Значи не заборавајте дека оваа статија е малку постара затоа што моментално нели беше одложен за неколку месеци почетокот и значи гледајте, ова се светлосините се земји кои што веќе направиле имплементација. Затоа што во светло-сини веќе моментално спаѓа и Европската Унија, затоа што веќе целосно се интегрираше со, од почетокот фактички нова година, целосно интегрирана со новиот систем ISO 20022, заедно со Обединетото Кралство. Значи, го имаме цела Европа, Кина, Индија, значи, вие на овој начин веќе имате поголем дел од светското
население, Америка како и секогаш, значи нели мора да се чека, но како и да е истите работат на сето тоа, со тоа што они веќе започнаа да работат заедно со ISO 20022, но некои како Fedwire и чип, тоа се нивни системи кои што понатаму ќе бидат целосно интегрирани, значи се во тек. Значи ова е на некој начин да разберете дека целиот свет, значи ова не е на почеток, туку ова е во напреден стадиум, само што моментално почнува да функционира. Само сакам да најдеме еден дел од целото ова, за да ви биде јасно колку е тоа во напред. Значи, гледајте, веќе повеќе од 70 земји го имаат адоптирано овој стандард. Значи, во светот има околу 200 земји. Да бидете вие 70 земји веќе адоптирани во оваквиот систем, тоа значи дека системот нема да почне сега да функционира, системот веќе функционира. Само што сега ќе биде на глобално ниво почетокот на некој начин на не само на функционирањето, туку и на имплементирање кој пред останатите. Односно, сега веќе ќе почне, знаете како, вие го имплементирате системот, но додека истиот не започне, вие го имате, но се уште не го користите. Така да, ева, гледате и овде, уште еднаш е напоменато, дека во март 2023 година, и можеме да погледнеме во следната статија, значи, гледаме дека беше одложено, значи сето ова што ви го објаснив овдека, овој нов систем беше одложен до март 2022, март 2023 година. Тоа е значи буквално за само 3 дена, кога официјално ќе почне да се користи овој систем. Е сега, уште еднаш ќе напоменам зашто е тоа битно, затоа што ISO 20022 дава на оние кои што се крипто комплајент компании и проекти да бидат легално тргувани, поседувани и користени од страна на традиционалните финансии. И затоа се враќаме уште еднаш на оваа слика, а тоа е дека не може да влезете во традиционалните финансии и да бидете легални и тргувани, доколку не поминете преку оваа бариера. И затоа уште еднаш напоменувам, оние проекти кои што ќе ги исполнат овие услови први, ќе бидат оние кои што први ќе бидат изложени на овој сериозен капитал од традиционалните финансии, затоа што знаете и сами дека не може да се мери 3 трилиони, кои што моментално одве успеавме да ги направиме во последниот bull market, со потенцијал кој што го имаат традиционалните финансии, вклучувајќи ги огромните корпорации, држави и финансиски институции. Значи ова е само за да ви покажам од каде ова доаѓа. Значи ова е твит на твит на Twitter, bullish movement, како и да е, идејата е да се еве, значи некој од претпоставувам е некоја страна, значи овдека и го најдов истото, каде што на некој начин се образложува дека еве, ова ќе биде таа бариера. И тоа моментално и се случува. Значи ја досега многу пати се зборувал, погледнете во видеото за ISO 20022, така што објаснуваме, значи не само што вие ќе бидете compliant, туку ќе добиете и собствен тикер, за да може да бидете дел од традиционалните финансии, да бидете поставен на берза, да бидете чуван во нивните портфолија, затоа што само на тој начин ќе бидете легални и ќе може да бидете дел од ова портфолио на големите корпорации и институции. Така да, ова е реалноста која што моментално ќе се случи и затоа уште еднаш напоменувам, јас не можам да бидам сигурен дека овие проекти ќе експлодираат од 1 март. Не можам да бидам сигурен, но можам да бидам сигурен дека ако експлодира, сакам да ги имам во собственото портфолио. Како и сите проекти, така и овие се на некој начин доста добри. Посебно јас имам доста добро мислење за IOTA, за HBAR, нормално, за Ripple. Значи, тоа се проекти кои што јас на вистина сакам да ги имам во моето портфолио на еден или на друг начин. Само што во оваа ситуација малку го забрзавме тоа со цел да потенцијално го добиеме тој потенцијален прв памп, а и понатаму нормално како растат, со цел да бидеме во тек доколку тоа се случи и да не изгубиме од потенцијалните профити кои што може да настанат од иницијалниот капитал кој што ќе влезе во овие проекти. Значи, ниту еден од големите проекти, освен Ripple и Stellar, не е дел од овие compliant проекти за кои што разговараме и затоа уште еднаш ќе напоменам, треба да размислите дали сакате да ги имате или не, затоа што се крајно централизирани и се крајно наклонети кон традиционалните финансии, но тоа не го менува фактот дека имаат голем потенцијал за профит, кога потенцијално нели би дошло овој капитал во нив. Со тоа што ова беше сликата која што објавивме и вчера, нели, уште една интересна работа. Значи, иако на крајот од денот, ова е само мислење на автор, значи ова го најавме на Твитер, на автор кој што има напишено повеќе финансиски книги, само сакав да ви го покажам, значи од она што моментално и други луѓе го согледуваат, гледате дека сите овие проекти имаат собствена сфера во која што треба да делуваат. Значи, гледате и овдека, многу добро објаснето, Ripple,
меѓугранично тргување помеѓу банки и институции, Stellar меѓугранично тргување помеѓу лица и компании, Zinfin, како што може да видите, значи светска трговија и институционална вредност, и сега значи повторно ќе кажам. Zinfin, како што кажавме во ова видео, треба да доближи блокчейнот до секојдневните компании на нели на трговија со цел да имаат начин како да се имплементираат во блокчейнот на едноставен начин, додека Algorand тоа го нуди преку соодветна смарт контракт платформа, најзелениот POS на светот. И IOTA е идејата каде што треба фактички да се користи овој софтвер со цел самиот IoT е уствари Internet of Things, односно користење на блокчейн во случајот таг со цел поврзување на софтвер со секојдневието на луѓето. Така да, ова е на некој начин гледаме веќе на некој начин избрани од оние институции кои што имаат идеја што ќе прават со ваквите софтвери. Сега, за дополнително да ве осигурам дека ова не е само бајка, значи Светскиот економски форум има свои партнери, така, кои што се исто така излистани на нивната страна. Значи Светски економски форум Ripple, така. Да погледнеме понатаму. Само момент. Еве ќе ви покажам, значи ова се официјални информации, затоа и ви реков. Ова е слагалка, сакате или не, на крајот од денот треба да се оставите за да видите кој со кого функционира и кој има подобри шанси за евентуално да успее во следниот сегмент од крипто секторот, а затоа велам. Значи, успехот на крипто секторот исклучиво зависи од масовна адаптација која што нема да настапи без крипторегулатива. Крипторегулатива моментално ќе биде имплементирана првенствено преку ISO 20022, затоа што тоа е пак регулатива која што мора да исполните за да бидете дел од новиот финансиски систем. А на тој начин вие веќе сте влегле во традиционалните финансии. Светски економски форум Stellar. Тоа е второ проект. Така, да видиме понатаму. Светски економски форум Hedera. Трето проект иде. Така. Светски економски форум Algorand фондација. Четврто дови. И Zinfin и Quant не успеам да ги најдам во целата оваа ситуација, но можеме да видиме дека истите се повторно поврзани. Значи, Светската трговска организација го спомнува Zinfin преку TradeTech како еден од проектите кои што се нели подобри и корисни во светот, со тоа што знаеме и сами дека и останатите два се поврзани и биле дел од WEF, како што покажавме тоа во последното видео за Светската економска, значи Светскиот економски форум, како и да е. Оно што ви го покажувам во оваа ситуација е дека сите овие компании се поврзани и ISO 20022 е само официјалната врата преку која што треба да влезат во новиот систем финансиски во светот. Уште еднаш ќе напоменам, дали ова ќе биде профитабелно или не останува да видиме, но многу е поголем ризикот да изгубиме потенцијален профит доколку не финансираме во овие проекти, отколку обратно да ни пропаднат дел од финансиите, зашто тоа не верувам дека ќе се случи, посебно со оглед на фактот дека сите проекти и овие проекти нормално ќе добијат свој памп во следниот bull market, затоа како што може да видите, моментално нашето портфолио е малку поинакво, со тоа што моментално додадовме одредена количина која што би соодветствувала на потенцијални, да речам, еве како ќе дое па прилика 12-13% од моменталното портфолио, со тоа што се тоа, како што кажаме, беше внесено во Quant, гледате моментално 3,8%, еве, само ќе ви ги покажам, они различни. Другите се на некој начин слични по претходниот пат, само што знаете сами во однос на цените како варира, така варира и процентот кој што го имам во портфолиото, значи нормално ако цената на токенот падне и процентот во портфолиото се намалува. Затоа имаме толку големи разлики кои ги гледате од една во друга слика, да речем после месец дена. Значи Quant поседуваме 3,8%, еве ќе ви ги напоменам сите кои што моментално ги поседуваме од овие 7 токени, IOTA 4%, Hedera 3,4%, потоа XDC само 1,7%, затоа што пак на некој начин не верувам толку многу во овој проект, Algorand веќе имаме 5,4%, и Ripple имаме 14,4%, со тоа што XRP заедно го ставам со XDC, кои што моментално представуваат дигитални валути на некој начин 16%, затоа што и ово е веќе поврзан со, како што ви кажа, финансискиот дел на компаниите, затоа и го стави во оваа категорија. Гледаме дека моментално Metaverse имаме 3%, тоа е дополнително оно што го стави во Sandbox со новиот капитал, затоа што Sandbox ни е
главен проект од Метаврс кој што ние планираме да го поддржиме во овој bull market, значи истиот има многу поголем потенцијал од Мана, посебно поврзаноста на Мана со DCG нас не ни е многу пријата и гледаме дека проектот самиот по себе главниот успех го дели буквално поради тоа што е дел од DCG. Како и да е, значи Sandbox не е многу помил проект, понатаму размислуваме и за Engine потенцијално, но сега нема да разговараме за Metaverse. Значи, може да видите дека Internet of Things нели 4%, поради тоа што имаме во IOTA 4%, и пак на крајот од денот остануваат 62% во First and Second Layer, односно Smart Contracts и Second Layer Solucии, како што е нели во случај в Polygon, заедно со оние кои што ги имаме Smart Contracts, како што е во случај в Cosmos, Algorand, потоа Cardano нормално, имаме дел по Ethereum, Polygon, извинете, Polkadot, Polygon веќе го спомнавме, така да ова се тие, затоа и имаме доста голем дел од нашето портфолио во Layer 1 солуции, затоа што, како што кажеме, тоа е инфраструктурата на крипто секторот. И овие проекти се оние кои што навистина веруваме, дека како следни екосистеми, има многу силен, на некој начин, импакт на целата криптосфера и пак веруваме во овие проекти, сме кажали многу пати зошто. Оно што денеска треба да разговараме, како што може видите и сами, значи 3,8 во Quant, 4 во IOTA, рековме 1,7 во XDC, XRP 14,4 и Algorand 5,4, што заедно, значи во ISO 20022 ни дава па на некој начин интересен дел. Еве сега ќе погледнеме колку. Значи еве XRP и Algorand заедно се околу 20%, 24, еве да речеме 28 и еве и овие два ќе ги ставам, значи оприлика 30%, 33% заедно со Хедера ни представува портфолиото од ISO 20022, со тоа што Ripple и Algorand ние веќе претходно верувавме во нив доста. Значи ова се само нови, практично е може да видите и сами, че ова се оприлика 8, еве да речеме 9,5, значи 10,5 оприлика проценти нови додадени средства на нашето портфолио кои што претходно не беа таму, со цел да бидеме дел од ISO 20022 соодветно, па останува да видиме кој од овие проекти ќе има успех, кој не. Како и да е, ова е значи, нашиот апдейт, кој што сакам да го доставам до вас. Уште еднаш морам на крајот да напоменам дека ова е ризичен потик, ние го правиме како што може да видите со само дел од нашето портфолио, значи додадовме на некој начин дополнителни пари со цел да не се мешаме во самата хармонија на портфолиото кој што ја имавме досега. Идејата е да на некој начин го лимитираме ризикот на нашето портфолио кое што постојано нели работиме и на тој начин само со нов свеж капитал да влеземе во овој дел со цел да видиме како ќе се одрази ISO 20022. Нормално ова се долготрајни инвестиции, ние не ги правиме на краток рок, затоа и гледате дека не се случува многу често да правиме апдейт на нашето портфолио, затоа што и не го менуваме толку често. Ова е исклучива ситуација во која што имаме само уште неколку дена пред почетокот на март и не знаеме како ќе се на некој начин произнесе, значи како ќе изреагира пазарот на ISO 20022 на некој начин апдейт. Затоа е уште еднаш ќе кажеме, значи ова е наш ризик, се надевам дека вие ќе направите собствено истражување за вас и дека ќе донесете одлука во тоа што е најпаметно за вашето портфолио. Ние сме овдека само да ве информираме и да ве едуцираме, се останува на вас да одлучите што понатаму ќе правите со вашето портфолио. Пак ќе кажам, главната работа на моменталната ситуација на пазарот е да бидеме во профит. И поради оваа причина, значи како канал, постојано се трудиме тоа да го направиме преку едукација, а вие мора да го направите со соодветно анализирање на ризикот на вашето портфолио и пронаоѓање на тоа кои се проектите кои што вас ви се допаѓаат и кои што сакате да бидат дел од вашето портфолио, поради тоа што се направиле соодветно истражување. Како и секогаш се надевам дека ова е едукативно видео за вас и се надевам дека ќе ви помогне во одлуката што понатаму нели на самиот пазар и нели останува да видиме во следните неколку дена кога ќе дојде конечно март. Повторно, јас можеби не очекувам да имаме експлозивно движење на први март, но
Инвестициски гледано, ова е паметен потек за нас како тим и верувам дека понатаму ќе произнесе со соодветен профит. Затоа, уште еднаш, пред да завршам со ова видео, оние 10% кои што ги имаме и понатаму остануваат дел од нашиот бекап фонд во случај да добиеме непланирани движење на пазарот, кои што едноставно не може да ги предвидите со моменталната, фундаментална и техничка анализа. Значи, секогаш треба да имате барем еден мал процент на средства настрана во случај такво нешто да се случи, за да бидете припремени да може да го купите самиот дип. Е сега, како се ќе се движи понатаму, остануваме со вас како и секогаш, се надеваме дека ќе останете и вие со нас и се надеваме дека ќе го поддржите нашиот канал како и досега. Значи, клучно е вашата соработка и понатаму да не храни со информации кои што ние ги враќаме назад до нашата заедница. Така да уште еднаш ви благодарам за се до сега. Се надам дека ќе продолжите и понатаму да го поддржувате нашиот канал како со едукацијата, така и со неговото промовирање, со оглед на фактот дека ова е бесплатна материја и зависиме од вас да на некој начин го препорачате доколку ви се допаѓа оно што го работиме за вас. Благодарам, имате добар ден и се гледам во следното видео. Поздрав од Крипто Гемиџија.